Постдипломец на меѓународно право на правниот факултет во Битола Никола Петровски оваа година беше избран за единствен локален координатор на интернационалната студентска организација European Students for Liberty, која е дел од организацијата која е распространета на сите континенти, Students for Liberty. Целта на организацијата е да се пренесе учењата на класичниот либерализам, како што се филозофите Джон Лок, Адам Смит и други кои се занимаваат со оваа проблематика. Целта на Петровски беше да ја оформи Students for Liberty Macedonia, која ќе започне со студентска група на правниот факултет на Битолскиот универзитет, преку форуми, семинари и регионални конференции ќе ги пренесуваат искуствата, за да бидат пример за другите универзитети и факултети во Македонија. Бидејќи ситуацијата во студентскиот живот во Република Македонија како да е замре на студентите, како да не се доволно активни, а всушност тие представуваат таа движечка сила во светот која што всушност ги прави промените во општеството. И се надевам дека студентите ќе ја сфатат пораката на слободата, на класичниот либерализам, на индивидуалната слобода, тука исто и економската слобода, академската слобода, има еден мал милион принципи за кои што се залага во организација. И се надевам дека ќе привлечи голем број на студенти и заедно ќе се работи на барем додека се студенти заедно ќе се работи на промоција на ваквите идеи. Групата ќе има волонтерски пристап за членување и делување. Да се поттикне таа еден вид на неформално образование. Да се пополни всушност слободното време на студентите, бидејќи кога јас разговарам со студентите, многу пати знаат да ми кажат, па веќе досадно не на предавањата, ајде да правиме нешто друго. Веќе, и тоа ми беше баш драго што веќе некој го почувствувал тоа, бидејќи постојат, не знам јас искрено колку студентски организации постојат во Република Македонија, не сум сигурен дали како функционираат тие. Има определени организации кои што се за правни, за медицински науки, но мислам дека ова организација малку поразлична од нив, бидејќи ги акумулира студентите и од економски, и од правни, од сите буквално науки, насоки кои што се заинтересирани за промоција. Кој ќе биде бенефитот за студентите? Најпрво тоа што постануваат свесни за вредностите на слободата, како ја земе слободата како на пиедесталот на сите тие принципи и вредности за еден човечки живот. Најпрво ќе биде тоа. Понатаму, студентите ќе научат како да се работи во група. Ќе добијат еден мал милион на контакти низ Европа, бидејќи затоа името оставено Students for Liberty Macedonia, за да биде лесно препознатливо и во меѓународните контакти. На овој начин студентите треба да сватат дека се двигател и регенератор на општеството.